Почна вакцинацијата против ковид-19 во Општата болница со проширена дејност во Кочани. Првите 50 дози вакцини ги примија заинтересираните граѓани пријавени преку матичните лекари и Мој термин. Вакцина примаа лица над 77 години. Некои од нив ги регистрираше нашата камера, кои истакнаа дека се чувствуваат одлично и не очекуваат поголеми компликации од вакцината. Прво очекувам да ми се векот продолжи, да не се заразам. Цел свет е потресен од оваа опасна пандемија. Пандемија, е така. И лошо е ако не се вакцинира. Со вакцината ќе успеам да не заразам и да не се заразам. И други да не заразам. Мислам дека цел свет треба да се вакцинира. Цел свет, само на тај начин може да се спасиме. За вакцина се пријави преку матичните. Меѓу првите се пријавих. Уште не беше почнало да се евидентира, јас се пријавих и друг спас нема. 78, ќе почнам 79. Обично сум дома, искачам на кафе во градот, али седам сам без друштво. Внимавам, секогаш маска носам и внимава на големо друштво. Внимава. Дома повеќе седам и така. Препорачувам сите да се вакцинираат. Сите, и младите и старите. Сите. Само на тај спас може да се извлечеме од овај опасен криз. Ја не се плашам и никој не треба да се плаши. Тоа е вакцина, цел свет се вакцинира, ние ќе бидеме големи стручњаци. Не е таа добра вакцина, тоа се сѐ глупости. Глупости. Сите се вакцини добри и треба да се вакцинираат сите. 81. Сите да дојдат да се вакцинираат. Се пријавив преку матичен лекар. Верувам на вакцините. Директорот на болницата Александар Серафимов за Канал 8 рече дека вакцинацијата започна и се одвива без проблеми досега. Се врши во еден пункт каде што беше вакциналниот за децата, во службата за вакцинација во склоп на болницата, а доставени се вакцини од производителот AstraZeneca. Ќе се работи во две смени, од 8 до 20 часот, и ќе се вакцинираат на почетокот по 50 пријавени граѓани дневно, а потоа и повеќе. Најпрво ќе се вакцинираат постарите од 77 години, а по вакцинација на оваа категорија ќе се премине на останатите старосни категории. Вакцините имаат каде да ги чуваат, рече Серафимов и додаде дека и понатаму сукцесивно ќе се доставуваат до Општата болница согласно бројот на пријавени граѓани од посочената категорија. Пријавени преку сајтот вакцинација.мк и Мој термин досега се околу 5000 граѓани од Кочани. Инаку, моментално во модуларната болница во Кочани има 34 хоспитализирани пациенти и шест хоспитализирани на Одделот за физикална медицина. Од нив 20 се на кислородна поддршка, а останатите се со подобра клиничка слика. Интерното одделение во моментов не е пренаменето во ковид. Во Кочанската болница слободни кревети има шест на физикална терапија и девет на интензивна нега.